Да, Вален Салиев, портпарол на град Скопје. Вален, добро утро, дали се слушаме? Добро утро на тер, или Мирманджес, ако ме така. Мирманджес. Дали, кога обично е, кога почнува работното време во градската администрација? Па веќе е почнато, да ти кажам право. За мене лично веќе е почнато. Онака генерално тоа со мито пак и по почнува. Но значи, со утринските програми, да, ја почнувам обично да. Пора. Значи, не ти направивме голем проблем што те будиме вака пора? Не. Тоа ми е во работите. Во описот на работата, а? Да. Вален, сакам да те прашам, промовиравте еден проект, зборувам на јазикот на мојот другар. Може ли накратко да ни објасниш за што точно станува збор? Да, значи, у понеделник, веќе во 11 средни училишта започна реализацијата на проектот «Зборувам јазикот на мојот другар». Ова е една од главните активности на стратегијата на град Скопје за меѓуетничка интеграција на граѓанска вклученост. Во рамките на овој проект ќе бидат реализирани значи бесплатни 3 месечни курсеви за изучување на 3 јазици, македонскиот, албанскиот и турскиот јазик. И тоа е наменет за учениците и за наставниците, чиј мајчин јазик не е тој што учат, значи е различен од избраниот курс. Идејата на целиот проект е да ги интегрира на особено помладата популација, знаејќи ја мултиетничкиот карактер на нашиот град. Вален, во колку средни училишта ќе се спроведува проектот? Првично ќе почнеме со 11 средни училишка, меѓу кои се Здравко Цветковски, Никола Карев, Влада Тасевски, Арсен Јовтов, Панче Карагьозов, Зефирос Марко, Боро Петрушевски, Јосип Брос Тито, Димитар Влахов, Георги Димитров и браќа Миладиновци. Но тоа не значи дека во другите нема да има. Во останатите училишта на град Скопје, ваквите курсеви е предвидено да бидат организирано првото полугодие од наредната година. Нас ми е много драго што веќе има голем интерес од луѓе кои што се појавиле да ги следат овие курсеви. Се работи за околу 1200 луѓе, од кои што претежно повеќето се ученици. Има околу 70-80 наставници кои што ќе ги посетат самите курсеви, се работи во посебни групи и како се кажа во почетокот. Вален, колку е планирано да трае проектот? Првично 3 месеци. Значи овој првата фаза од самиот проект ќе трае 3 месеци и после ќе се развива со тек на време. Дали учениците и наставниците покажуваат интерес да се вклучат во проектот? Да, секако. Како што кажа, веќе имаме околу 1200 пријавени за курсот. Околу 20 групи ќе следат курсот на македонски јазик. Таму се околу 700 и нешто ученици. Албанскиот јазик ќе следат некаде 200 и околу 300 со наставниците и 180 мислам дека беа во 13 групи кои што ќе следат и турскиот јазик. Каде и кога ќе се одржуваат курсевите за изучување на јазикот? Почнато е веќе во понеделник и значи наставата ќе се одржи во самите средни училишта. Таму веќе има места простори, така да мислевме дека најлесно може да се изведат во тие простори. Тоа што би сакал ја да напоменам е дека сакаме да бидаме примери за другите институции. Сега на град Скопје спаја средните училишта, па не можеме тука да направиме вакви проекти. Меѓутоа, ги охрабруваме и другите општини, кои што се надлежни за основните училишта и забавиштата, затоа што мислам дека ваквите проекти најдобро ќе плодат
со добри резултати, ако постојат од што помалите што помалите години. Валјон, ме интересира, дали освен учење јазик, идејата е младите луѓе и да се ќе имат можности да се дружат, предпоставувам. И да се запознават меѓу себе. Секако дека на, да, тоа е идејата на целата стратегија. Ова е само дел од проектот. Ние лани имавме и заеднички часови на научници од различни етникуми. Значи идејата, целта е во крај на денот да ги сближиме младите. Дали проектот се финансира само од градската администрација или имате и некој друг партнер кој што ви помага во тоа? Да, колку се знам, ја моментално 100% се финансира од град Скопје. Дали во минатото сте имале слични проекти спроведени од град Скопје? Ист не, меѓутоа сличен кажа проектот со заедничките часови. Значи е приближен. Можам да зборам за овие две години од мандатот на новиот градоначалник, за порано искрено не знам, не сум информиран. Дали во иднина планирате слични проекти? Секако дека да. Стратегијата на град Скопје за меѓуетничката интеграција трае, почнува во 2019 и завршува во 2024, што значи дека во следните 4-5 години градот активно ќе се ангажира во ваквите проекти. Мило ми е што веќе сме почнале со вакви чекори, освен интеграцијата. Секако сите знаеме дека учењето на јазик ги прави младите и поконкурентни во пазарот на трудот во нашата држава. Така да верувам дека како што иде времето, интересот ќе биде се поголем и поголем. Да, затоа што кај нас во Македонија јазикот наместо да се користи како средство да се разберат луѓето, во некои луѓе тоа го сметат како пречка за комуникација меѓу луѓето. Видете, најлесно да го запознаеш другарот е преку јазикот. Ја за жал кај нас не секој го знае јазикот на својот другар, па тука обично доаѓате предрасудите. Ние нашите сограѓани ги запознаваме преку тоа што ни се сервира од медиумите. И ова ќе биде прилика самите млади да се запознаат меѓу себе и да се дружат што повеќе и повеќе. Еве, ние како утрински брифинг даваме придонес да ги информираме граѓаните дека учењето на друг јазик е богатство, а не покажување на слабост. Валјон, ја ти благодарам на разговорот. Се надевам дека ќе имаме прилика да разговараме и во студиото за вакви и слични проекти. Како да стојам во располагање, било по ме. Тоа беше Валјон Салиу, портпарол на град Скопје. Разговаравме за спроведувањето на проектот «Зборувам на јазикот на мојот другар», кој веќе се спроведува во средните училишта во Скопје, каде што ученици од различни етничка припадност ги учат јазиците на нивните другари.